Лесната пешадиска баталионска група ги задоволи НАТО стандардите. Оценета е како борбено подготвена за извршување на својата мисија преку седум области. Од подготовка и проверка на подготвеност на целокупната документација, проследена со изведување на најразлични операции, преку заштитата на силите, заштита на информациите, командувањето и контрола и, се разбира, најпотребното, логистичките капацитети на единицата. Во понеделник со почеток во 11 часот на армискиот полигон Криволак ќе се одржи ден за високи гости во рамките на вежбата Блесок 26. На настанот е најавено присуство на претседателката и врховен комендант на Вооружените сили Гордана Силјановска-Давкова, министерот за одбрана Владо Мисајловски и началникот на Генералштабот генерал-мајор Сашо Лавчиски. Според програмата се очекува и присуство на претставник од Командата на Здружени сили на НАТО во Неапол. Во рамки на активностите ќе биде изведена тактичка вежба, воведување на лесна пешадиска баталионска група во офанзивни операции, со цел демонстрација на оперативните способности на единицата. Велат од Армијата на Република Македонија. Од армијата соопштуваа дека оваа оценка претставува силна потврда за високото ниво на обученост, координација и оперативна способност на единицата, која е подготвена да одговори на сите предизвици и задачи што и се доверени.